Болеста значи нов живот, но трагата по него е исцрпувачка. Неизвестноста е исцрпувачка. Една од раните на ракот е тагата. Зборовите тешко излегуваат од грло, но лесно се преточуваат на хартија во долгите ноќи кога болката е неиздржлива. Кога 33 годишната охриѓанка Јана Арсовска, која 4 години боледува од редок и многу агресивен вид на рак, се бори со себе си. Јана помина низ 2 трансплантации на матични клетки, многу хемотерапии, зрачења, но болеста се уште не поминува. Деновиве се навршува 1 година од втората трансплантација, а Јана лежи. Веќе 8 месеци не може да стане, бидејќи има силни болки во ногата на која има изгореници од зрачењето. Тешко е да останеш позитивен, вели, но јас сум жива и појака од секогаш. Си кажува молитва. Некако јас бев човек што сака да планира. Пример, во јули ќе одам на едно место, во август ќе го направам тоа и тоа. Ама меѓутоа сваќаш дека некако не можеш баш така животот да го испланираш. Така да се будам со мислата, фала ти Господе што сум жива, да имаме денес убав ден, да имам помалце болки а заспивам со мислата исто така со молитва дека утре ќе биде подобро, дека помалце ќе боли ногата и да боли тој страв некако наоѓам начин да го победам. Бидејќи во организмот на Јана се уште има, како што вели, лоши клетки, лекарите од германската клиника во Фленсбург, каде што се лекуваше, предлага да прима имунотерапија со антитела кои ги уништуваат малигните клетки, но тоа чини многу пари. Првично околу 80.000 евра. Затоа Јана, благодарна на сите хумани луѓе и на државата што и помогна да се лекува во странство, уште еднаш се обрати до Фондот за здравство да ја одобри средства за да го продолжи лекувањето, но беше одбиена. Бев одбиена, па поднесов жалба, значи имав право на жалба и жалбата ми ја одбија врз основа на тоа дека осигуреникот, односно јас, сум дел од студија, медицинска студија, а тоа навистина не е точно. Професорката се обиде да најде студија, да ме стави во студија за неуробластом, меѓутоа не можеше да најде бидејќи сите студии се за деца, затоа што е детска болест. Деновите минуваат, а управниот суд се уште не се произнесол по тужбата на Јана. Веќе 2 месеци нема епилог. Не сакам да ме сожалуваат, вели Јана. Сакам да оздравам и да придонесам за оваа земја, да создавам и да раснам заедно со неа и во неа. Не можам веќе да си ги пронајдам амбициите, со ништата како да исчезнаа. Желбите на Јана се скромни. Во моментов вели сакам да испијам кафе покрај моето езерце, но нити тоа не го можам. На заминување, мојата, твојата, нашата Јана, на сите ни посака добро здравје и бескрајна љубов. Оти тоа од моето 4-годишно искуство со болеста е најважно во животот, вели. Ја оставивме, а таа веднаш преку социјалните мрежи ги пронајде, како што вели, другарчињата со која дели истата мака, а ги има од целиот Балкан. Ми недостасува дружбата со моите другарчиња, затоа што тоа е дружење како од војска. Искрено, нема маски, не е важно од каде си, кој си, каков си. Најважно е сите заедно сплотени да ја победиме оваа болест.